Здраво на сите, ова е на кратка најава, само за да ви најавам дека ќе пробам 7 дена да ставам видеа секој ден. Такво нешто немам направено никогаш до сега, затоа што најмногу што имам поврзано е 2-3 дена да има секој ден видеа. И тоа е поради тоа што едноставно немам време, не можам се да стигнам. Последните 2-3 месеци видеа пробував да има и мислам дека успеав да има секоја недела по 2. Ама сега сакам да пробам, да, много ми е битно како мене ќе ми одговара тоа темпо и како вие толку брзо секој ден ќе одговарате на тие видеа, како ќе ви се допадат, колку ќе ги гледате и така натаму. Така да, ова е еден експеримент, да видам дали јас ќе успеам да издржам 7 дена да ставам видеа секој ден и да видам како вие ќе одговарате на нив. Така да, од понеделник до недела, понеделник е мислам да 12 март, до 18 март, од понеделник до недела, 7 дена, 7 видеа. Се надевам дека нема да фейлнам, дека ќе успеам секој ден да има ново видео и дека ќе си го исполнам ветувањето. Ако случајно не успеам, немојте да ми се лутите, да знаете дека ќе пробам, I'll do my best. Така да, се радам дека ќе уживате, следат многу интересни видеа, следат серијалите што ги имам, ги знаете, ќе има делови, нови делови од серијалите што многу добро ви се познати, ќе има нови челенджи и некои нови видеа што до сега не се гледа на овој канал. Но како и да е, се надам дека ќе уживате и од понеделник да не дава секој ден видеа на овој канал, да видиме како и тоа ќе пройде, да го пробам и тоа. Фала многу за поддршката и ние се гледаме во следното видео. Бабај!